Струмичани се обединуваат со заеднички сили да се помогне лекувањето на 12-годишната Мартина, која има сколиоза и потребна е операција на рабетниот мозок. Хирушката интервенција треба да се направи во Турција, колку што е можно побрзо, бидејќи девојчето веќе 5 години се бори со деформитетот на рабетниот столб. На почетокот, кога била откриена сколиозата, Мартина имала само 7 години, а деформацијата била 28 степени. Сега, 5 години подоцна, прогресира над 100 степени. Поради тоа, струмичката естрада се солидаризира и ќе пее пред локалната публика. Сите заедно да направат магија за малата Мартина. Така, значи, синоќа беше последниот состанок, каде што ги завршивме сите подготовки. Значи, ќе настапиме 5 бенда од струмица и така да мислам дека на еден начин ќе придонесеме да собереме доволен број на средства за лекувањето на Мартина. Се надевам дека ќе ги задоволиме сите вкусови. Еве еден апел до сите и млади и повозрасни да бидат присутни, да дојдат, така нели ќе ги собереме тие потребни средства. Тешко е затоа да се свири. Значи, добро е да свириме за убави работи, но еве сега кога треба помош, тука сме. Значи, не знам, ги повикам сите струмичани да не штедат на тоа. Да дојдеме поголем број, еве и ние како бенд, не како влезница, ќе има влезница, но повеќе тоа е донација, ние ќе донираме за помош на нашите сограѓани. Па, ете, се организиравме сите по повик на семејството на Мартина. Нормално сите прифативме со голем ентузијазм и со големо срце за да се помогне на Мартина и да се соберат потребните средства. Мислам дека тие не се многу средства за нашата заедница. Можеме, што се вика, ако бидаме сите обединети, дека тие средства можеме да ги собереме и за еден ден. Но еве, упатуваме апел до сите да ги видат телефонските броеви за донации, да ги видат жиросметките за донации и кој колку може, кој колку има да зема да донира и да се помогне. Во петок журката ќе биде прилично за секој вкус. Значи затоа и сите се добредојдени, не само поради забава, тие може и да присуствуваат и поради хуманост. Па затоа е и овој настан, сме соберени 5 бендови, како што кажав, за секој вкус, за секаква музика ќе има, да. Колку часа ќе трае забавата, од кога треба да почне? Забавата е организирана да започне во 9:30 часот, но со сите подготовки би требало некај 10:30 да започне, па се до 1:30-2 часот, се зависи од атмосферата на публиката. Само операцијата на Мартина чини околу 40.000 евра, плюс додатни трошоци за престојот во Турција. Струмичани, покажете ја вашата хуманост. Донирајте на броевите од трите мобилни оператори. Утре дојдете на концерт. Дај дадеме шанса магијата за Мартина да биде реалност.